Се наоѓаме во Лешок, општина Теарце. Денеска разговараме со граѓаните на општина Теарце за проблемите кои што ги мачат и тие се исти и слични како секаде во нашата држава: мала плата, невработеност и селување на младите. Овде сме да го соопштиме нашиот план за живот во Македонија, план кој што ќе овозможи вработување на младите, зголемување на просечната плата во Македонија до 2020 на висина од 30.000 денара, а минималната плата на 16.000 денара. Овде сме да разговараме за нивното секојдневие, за бесправната сеча на шумите, за недостатокот на канализација во општина Теарце во 21. век. Луѓето се жртви на неспособната државна и локална самоуправа, која што не знае, не може, не сака да изготви потребна документација да дојдеме до ефтини европски пари за решавање на овој сериозен проблем. Во Македонија конечно мора да запре иселувањето на младите, во Македонија мораме да ја придвижиме економијата. Овде сме да го соопштиме планот за Македонија, посетивме неколку од приватните погони кои што се пример за тоа како треба да изгледа македонската економија и кои се тие фирми кои што ние ќе ги помагаме со државна помош во висина од 140 милиони евра за четиригодишниот мандат. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се обврзува дека минималната плата ќе изнесува 16.000 денара, а просечната плата 30.000 денара. Нашата цел е да го шириме планот за живот во Македонија, луѓето да останат овде, да изградиме една демократска, современа, европска Република Македонија.